Благодарам, претседателе. Почитуван колега Адеми, ретко манипулативен говор во собранието, секоја чест на вештините. Зборувавте за скилс, за нова концепција во образованието, зборувавте за обуки, а уствари ова е предлог на закон за задолжување на Република Македонија од 21 милион и 500 илјади евра. И кога сме кај концептот на задолжување, а не кај скилс, треба да зборуваме за задолжување. Во врска со концептот на образование, мислите дека ако за тоа се разговараше во овој закон, немаше да биде тука господјата Мила Царовска? Мислите дека вие ќе зборувате за концептот за образование како треба да биде? Ве молам, зборуваме за задолжување. А и покрај реконструкцијата, јас очекував да кажете околу скилсов, гледам ви омилен збор, па тука има вака, вика, управување со секторот, раководење со проектот и мониторинг и евалуација, 1 милион и 540 илјади евра. Е, скилс треба да имате, господине Адеми, да потрошите 1 милион и 540 илјади евра, за да контролирате дали некој од власта краде при спроведување на овој и мониторинг на овој проект. Е, за тоа треба да имате навистина скилс. Треба да имате исто така и вештини во поглед на зајакнување на капацитетот на директорите и наставниот кадар. При 130 илјади администрација, при 234 вработени плюс договорци на дело во образование, ние треба граѓаните да платиме 1 милион и 250 илјади евра за да ги обучиме директорите кои што земаат плата како и на кој начин да работат. Ние зимаме 1 милион и 250 илјади евра да ги научиме наставниците како да предаваат, како да имаат посебни вештини. И ве молам, требаше да се држите на задолжувањето. Ова е закон за задолжување, не е закон за концепт во основно образование. Понатаму имате подкомпонента 3.1 вели спроведување на стандардите на наставници, стручни соработници и директори на училишта, дополнителни 430 илјади евра. Модернизирање на професионалниот развој на наставниците, 2 милиона и 230 илјади евра. Тоа што им е опис и попис на работни места, тоа што знаат да си го прават луѓето, тоа што го кои 5, кои 10, кои 20, кои 30 години, вие овдека наплаќате 2 милиони и 230 илјади евра. И на крај да се разбереме, ова е закон за локални избори. Некаде како ќе смените назив на училиште, ќе бидете попатриоти, некаде ќе се направите ново училиште и ќе одиме на локални избори, бидејќи овој е еден од петте закони кои што ги носите задолжение во последниве 5 дена. Благодарам. Арбер.